Овој блог од отвореното студио 1 повторно го посветуваме на една многу важна општествена тема во однос на лицата со попреченост, конкретно на аутизмот. Зошто? Бидејќи месец април е прогласен како месец за подигање на свеста активно во меѓународни рамки за лицата со аутизам, и 2 април вчера се одбележа кај нас со неколку манифестации и залагања. Меѓутоа, она што е главно прашање е како родителите на ваквите деца, да речеме, и случаи се справуваат, кои се нивните секојдневни предизвици и што ни е како општество важно во овој однос и како институциите. На овие прашања ќе добиеме одговори од Весна Андреева. Најпрво, добар ден и добре дојде. Добро ве најдов. Можам слободно да кажам, односно да те најавам и представам како жена борец. Ни доаѓаш од Велес, родител си на дете со аутизам. Веќе 14 години трае оваа твоја борба. Најпрво би те запрашала, вчера се одбележа денот, но дали беше доволно само вчера да се зборува дека треба општеството да има повисока свест во разбирањето на овие лица, или потфрламе и како општество и во институционална смисла во овој однос? Здраво, добро ве најдов. За прв пат вчера не се појавив на ниједна манифестација, бидејќи тие манифестации само на 2 април веќе ми се, не знам како да кажам, 2 април, да речем, ми е еден од потешките денови. Порано одев, присуствував, организирав 2 април, но што? Не е само 2 април во 365 дена. Да, за некого е, за некои што ги организираат манифестациите, а што немаат деца со аутизам, за нив може да 2 април е светски ден на аутизмот. За нас 365 дена, за мене лично 14 години, како и за многу други родители. Многу убаво имаше напишано еден статус, Драган Таневски вика: ги обоивте, супер, ги обоивте профилните во сино. Да, тоа е за подигање на јавната свест. Но не е само тоа. Кога ќе видите дете во кафич или во продавница да вреска, да не мислите дека е ретардирано, туку не е само тоа, е хиперактивно. Да го погалите, а не да го гледате како да паднал не знам од каде, како некој вонземјанин дека има тука. Да, еве, например, моето дете вреска, може да легне на под. И тоа мислам дека треба да биде најнормално. Да, он е со аутизам. Не е тука ништо страшно, не е заразно. Чувствувате ли некогаш, да го наречам тој притисокот од општественото окружување, дека континуирано треба да потенцирате дека вашето дете е со аутизам, токму поради таа стигма, што сега ја споменавме, гледањето на страна, критиките, наместо да има разбирање, бидејќи и претходно во неформален разговор, сега пред да започнеме тука и официјално во студиото, споменавте и на тие деца им се едноставно потребно прифаќање, љубов и разбирање, она што е најсуштински. Да, јас секогаш вака ќе кажам. Прво, дека имам јас 2 деца, од кои Кристијан е со аутизам и Јована нема аутизам. Так. На Кристијан љубовта е безусловна. Нема што ми купи, па сега те сакам или не те сакам. Значи, неговата љубов е безусловна, без разлика дали ќе му купам нешто или не. Додека нели кај здравите деца, љубовта е условна, додека се деца, нормално е тоа. Па сега, тие погледи сигурно сме ги имале, можеби не сум ги приметила. Он од блиските пријатели, од мојот круг на луѓе е многу добро прифатен, можеби заради мојот настап што е таков, бидејќи јас не лавам никој ништо да каже за Кристија. И можеби малце свеста е разбудена, нели, кај некои луѓе, а нормално он многу сака да оди на Мак Петрол, па јас морам да кажам, ако сам си земе нешто, па он е дете со аутизам, пошто знае да ги извади сите кока-коли од рафтот. Некои не сваќаат, некои не сваќаат, некои не гледаат со сожалување, што јас тоа не го сакам да ме гледа мене некој со сожалување. Јас не сум за жалење, јас сум мајка, како и секоја друга мајка и на здраво дете. Моето дете има аутизам, да, јас не го бирав. А децата, родителите што имаат наркомани деца, и да не напоменувам друго нешто, тоа они сами си го прават, нели? Госпоѓа Весна, се зборува постојано за тоа дека тие деца треба да бидат еднакви како и
сите други, впрочем. Ние постарите, веројатно, се бориме со тоа да ги смениме погледите во општеството. Наискрени се малите деца, кои што уште не знаат што значи грижа. Меѓутоа, тие се доста искрени. Кога ја наблюдувате таа ситуација на Кристијан, кој што бил во својата порана возраст, обкружен со деца од негова возраст, нели е тој наискрениот пристап? Каде што за нив не постојат бариери, за нив не постои поинакво дете. Да, точно. Кај малите деца нема лага, нема бариера, ама знаете како, па има родители кои што ќе може им да кажат на децата, да, што ќе им наметнат. Мислам веројатно може би и не со намера. Не знам. Може би некој нешто слушнал па кажал, имавме таква некоја ситуација дома на ќерката нешто и беше кажано, што нели јас не ми беше убаво, бидејќи она 24 сата живее под стрес. Кристијан е многу тежок облик на аутизам, има и епилепсија, пропратно ни се надоврза на 10 години. И знаете како е, некако ја штитам да не сакам никој да изборувам. Мада она најнормално си кажува, да, мојот батко има аутизам. Не го криеме ние тоа, ако некој ја праша, са не дека она оди и кажува, да, мојот батко има аутизам, ма некој ако ја праша, она најнормално тоа го има прифатено за нејзиниот батко. Знае дека има поразлични деца и дури во оделението кога сме биле кажала дека денеска е 2 април светски ден на аутизмот или 3 декември на лицата со посебни потреби. Кои се тие деца, ми викаат? Па тие се децата малце што се поразлични од вас. Во училиштето кај нив имаме инклузивно училиште, учат и мислам дека се добро прифатени тие деца. Колку е Весна? Зависи во секој случај, сите се различни. Секој различно гледа на работите. Може би кога се настрана од постарите се пак да, кога се настрана од постарите поинаку делуваат, кога се со постарите малце поинаку делуваат, но мислам дека работите малце се мрднати и дека ќе одиме се понапред и понапред. Многу сега се зборува, Кристијан кога се роди во 2004 не знаевме што е тоа аутизам, не се зборуваше. Има нели родители што ги кријат своите деца. Ама мислам дека веќе тоа другиве родители што зборуваме, што се бориме, мислам дека одиме напред. Еве во организацијата каде што сум јас, повеќето сме родители на деца со посебни потреби, се бориме и за правата, се бориме еве да има сервиси, образованието, инклузијата да се смени, суплементите, значи тие некои работи ни се побитни од финансискиот дел, посебниот додаток да ни го покачат. Да, финансискиот дел игра улога. Да, ама е добре дојден. Не би рекла дека е добре дојден, секој различно сваќа. Јас на пример сваќам, ако имав здраво дете, немаше да земам посебен додаток. Како ќе го гледав тоа дете? Многу побитно ми е да имаме сервизи, да имаме персонални асистенти. Не, на тоа мислев, да. Да, образовни асистенти, суплементите, да можеме на некој начин да ги добиваме. Тие некои работи се побитни отколку баш финансискиот дел. Да. Сите различно гледани од родителите. Има ли доволно слух за сите овие работи што сега ги споменавте, што ви се најпотребни? Дали од однос на институциите, секако да речеме нели здравствената состојба, медицинските установи, исто така во однос на училиштата, третирањето на лицата со попреченост? Па слухувај да има, но има разлика и од слух до реализација. До реализацијата, така. Нели сите нас ни ветувале многу, ние се уште некои работи дека ги имаме добиено, немаме ништо добиено, но се надевам дека работите ќе се мрднат од некоја точка, дека ќе оди напред. Во образованието мислам дека се дел подобрени состојбите, бидејќи децата веќе се прифатени, нели по инклузива работат. Да речеме дел, моето дете во посебна школа учи, не е во редовно училиште. Така сум сметала и така мислам, бидејќи ви кажав и самата дека е многу тежок, нели облик на аутизам и не може баш да се прилагоди. Сега јас се борам некои работи да ги направиме, па ако дојдеме до некој степен да бидеме малце подобри, да ја нема таа агресивност, и јас би го запишала во редовно училиште, зошто да не? Инклузијата треба да ја има.
За персоналните асистенти мислам дека од нареднава година или од оваа година после јуни треба законот да помине на собрание. Образовни асистенти почна да има во општините. Далеку сме од сето тоа, ама се надевам дека нели после толку зборување, илјадо пати сме кажале дека ова ни треба, после толку одење во сите министерства, дека барем нешто ќе се смени. Да напоменеме тука дека ќе ги отвориме и телефонските линии. Ова е една важна тема. Може било кој од вас да се јави, слободно да постави прашање до Весна или да даде свој став. Да размени искуства, можеби. Па да, јас и на Facebook ќе го кажам и Facebook, нели, јас сум исто во организација баш за на родители на деца со посебни потреби. Можат и на Facebook да ми пишат. И во овој однос, Весна, колку е важна таа меѓусебна поддршка? Дали во однос што си ја давате, еве да речеме, во тие организации, дали како на ниво на родители, секако семејството, нормално тоа е неизбежно, бидејќи таа човечка димензија, оно што е важно и твојата приказна, како ти се бориш, колку е тешко сето тоа да се еден ден да помине и да се изменаџира, и психолошкиот момент, од каде ја црпиш енергијата? Не знам, од 24 сата спијам 20 до 21. Цел ден сум, буквално немам време ни да седнам да се одморам. И дури некои, нели, што немаат деца, како наоѓаш сила? Не знам како наоѓам сила, можеби сум и таков карактер. И сум кажала дека ќе се борам до крај. Нели, оти знаете како, сега се бараме, ама што после мене? Јас себе се грижиме со мојот сопруг за мојот син, мојот сопруг ми е многу голема поддршка за јас да бидам овде. Немам јас мајка, немам татко, немам свекарва. Немам кој да ми ги чува децата. За јас да бидам овде, мора он да ги чува, особено Кристијан. Да. Тешко е многу да се живее, нели, општо, со било каква попреченост. Но ќе се борам, бидејќи ние ќе се грижиме додека сме живи. Што после нас? Затоа ни се потребни тие сервиси, тие персонални асистенти. Потребно ни е, например, во нашиот стан, можеби ќе можат 2-3 деца. Мора да почне да функционира од некаде нешто. Да, да се мрдне од мртва точка. Да, не можам на другото дете да му оставам целата одговорност за нејзиниот брат. Треба да има она семејство. Иначе не треба да отиде на одмор, не може да отиде, никаде не може да отиде, ако не треба да се омажи, за да остане со баткој. Сега ние одиме на некои третмани, ќе одиме на матични клетки. Бевме неврати, имаме некој проблем со коагулација на крвта. И се надевам дека барем 30 до 40% кај Кристијан ќе се подобри состојбата, бидејќи кај него има голем потенцијал за работа, ама не може да се реализира таа работа, бидејќи се врзува само со една наставничка, само со еден дефектолог. А каква ни е состојбата со дефектолозите, кога веќе ги споменавме? Еве, твоја перцепција, задоволни сте, треба уште да се работи, дали ни требаат повеќе вакви стручни кадри? Треба стручни кадри, јас ќе дадам апел до дефектолозите да си работат работата со љубов, затоа што децата ја осеќаат. Дали го сакаш само поради дипломата или не го сакаш. Не само поради дипломата и поради парите. Буквално Кристијан дефектологот што работеше, стварно има обострана љубов. Дури Кристијан знаел мене да ме изгребе, нејзе никогаш не. Кога се смени дефектологот, тоа можеби беше и, не знам, испитување од Кристијан, Кристијан ја изгреба. И она од оваа страна се префрли на спротивната страна. Кристијан од утредента не сакаше веќе да работи. Знаете како, јас можам тебе да те излажам или ти мене можеш да ме излажеш дека дали ме сакаш или не, ама Кристијан многу тешко. Кристијан тоа го осеќа позитивната енергија и негативната енергија. Не ви одговорив на прашањето колку е битна меѓусебната поддршка на родителите. Да, многу е битна и мислам дека е најбитна. Знаете зошто? Затоа што јас колку и да ви кажувам, еве, вас, вие не можете да ме разберете како што може родителот на детето со посебни потреби. Да, затоа и го поставив прашањето. Да, јас, например, многу полесно можам да функционирам со тие родители, отколку со родителите на здравите деца. Што да ми каже, дека детево цела вечер имало температура, дека не спиеле. Јас 13 години немам спиено по цели ноќи. Кристијан знаел да легне во 6 сабајле, а јас треба во 6 да станам веќе. Не можам, мислам, знаете како, нели,
Едноставно не можам да слушам некои многу ситни проблеми што се, Так, да. бидејќи не знаат какви многу потешки проблеми има. И секогаш кажувам, нели, немој да ги отфрлате децата, никогаш не знаете што кај кого и што ќе дојде, што ќе чукне на врата. Госпоѓа Весна, како мајка која што секојдневно го гледа, ја не би го нарекол тој проблем на аутизмот, меѓутоа состојбата еве на што значи аутизмот. Кога зборуваме за инклузија, вие како мислите дека е подобро? Тоа да бидат истите оние основни школи, каде што ќе има логопеди, дефектолози, луѓе кои што ќе работат со децата со аутизам, или да има специјални центри за тоа? Што тие специјални центри би придонеле ако не изолација? Не, Имам една не дилема која што... специјални центри со изолација да бидат. Не, зборувам фигуративно. Фигуративно јас мислам нели дека подобро е сите деца да бидат заедно. Сега пак многу е битно и до попреченоста. Затоа што знаете како? Има различни Да, фази. има различни. Секој едно дете со едно нема исто. Значи како Кристијан друго дете буквално нема исто. Има деца што се високо функционални и што би било жалосно да отиде во специјално училиште, бидејќи нели кога ги гледа здравите, најнормалните деца, да речам, и оно оди по тој пат. Додека па еве сега пример Кристијан ќе ви го кажам, со 30 деца да учи и сите тие 30 деца да го гледаат таа агресивност и тоа не е во ред. Мислам дека треба да има некоја категоризација. Кое дете е за во специјално, кое е за во редовно училиште. Бидејќи има голем број од децата што стварно можат да одат во редовно училиште, а родителите ги запишуваат во специјално. Тука мислам дека е грешката. Нели затоа е подобро и да има поддршка меѓу родителите, да се консултираме, не дека јас знам се и јас прашувам други родители. Да. Особено за тие диети. Јас многу родители сум им викала, на многу мајки. Прво што нели стави го на диета. Зошто ти не си го ставила? Јас сум го ставила, но многу касно сум го ставила. Мене немало кој да ми каже тогаш, немало кој да ме насочи. Затоа што Кристијан на 6 години добива категоризација. Так. Имаме двајца гледачи на линија, ајде да им отстапиме простор. Најпрво добар ден, повелете во програмата. Добар ден, доколку се слушаме, повелата. Дали се слушаме? Очигледно не, доколку се уште се гледачите или ако веќе се исклучиле може слободно да се јават. Ние во меѓувреме ќе продолжиме со разговорот. Ме интересира исто така, господја Весна, во однос на имаше едно време многу врева со таа вакцинацијата што се правеше дека е еден од главните причинители на аутизам. Каков е вашиот став по тоа прашање? Мојот став е таков. Мојот став не дека е баш главниот причинител, мислам дека е тригерот, затоа што еве пример кај Кристијан. Кристијан беше дете со продолжена бебешка жолтица од некои 5 месеца. Кристијан имаше висок билирубин, значи детето не било потполно спремно за вакцинација, а он беше вакциниран. И јас мислам дека од Дитепер никогаш не ја покренав таа постапка, да ви кажам. Има родители што ја покренаа постапката, им се дивам. Не сакам да се враќам 14 години назад, тогаш не бев ни... Јас тогаш не ни знаев што е аутизам, не ни знаев дека детето со висок билирубин не треба да се вакцинира. Сум имала 23 години. Сум им верувала многу на докторите. Сега да разочараа во тој сега однос? Сега веќе не. Јована не ја вакцинира и мислам не постои ни сила што може да ме натера да вакцинирам. И не ни сакам нели да се фатиме на лоша страна да ме условуваат за Јована, затоа што тогаш може би потегнала некои работи. Сега кога правевме некои антитела, Кристијан има уште некои антитела, века изгледа од вакцината во речела. Не ни сакам веќе да мислам, затоа што знаете како, не можам веќе времето да го вратам назад. Не сакам да мислам на што било и што би било кога би било. Само гледам така се случило и така се случило, сум го прифатила тоа од прва, се борам од првиот момент. Се што сум слушнала, се што сум можела сум направила и ќе правам. Нели не сакам да кажам да, јас можев ова да го направам, не го направив, ако го направив ќе беше подобро. И пак
Покрај сите тие борби, покрај сите тие правења, па сме најтежок случај, но се надевам и сум сигурна дека после извесен период ќе можеби ќе можеме заедно да дојдеме во емисија со Кристијан. Да, ние после сакаме сите тие работи, да. Не очекувам дека ќе имам здраво дете, не дека не барам да не бидам погрешно сватена, ама не очекувам бидејќи не сакам да имам преголеми очекувања за да можам да се срушам. И тоа е вашата психолошка борба, оној момент веројатно. И се што сме до сега се што сме користеле, нели ми рекле да со ова ќе се излечи, да со ова ќе биде вака. Секогаш сум гледала, знаете како, со резерва. Не сум имала преголеми очекувања, бидејќи стварно многу ќе се разочарам, а тоа сигурно би влијаело на мене. Секогаш сум оставила помалце нека биде од сема, помалце подобро и ќе биде подобро. Иначе он многу работи знае и многу работи може и знае да ме однесе ако сака до било каде сака, он може да ме знае буквално се си знае. Скопје го знае напамет, секоја бензинска Мак Петрол ја знае. Ако решил дека денес ќе оди во Козле, ми дава, он не е вербален. Некои работи ги кажува, ама за мене тоа не е не е зборување. И нели како и секоја мајка, јас си го знам детето уште кога ќе го погледнам што сака и што бара. И има потенцијал и мислам дека ќе се средат некои работи, само оставам полека на времето. Да, истрени сте во вашата борба. Дали евентуално, не знам, имаме уште малку време да вклучиме гледачи, ако се уште на линија. Добар ден, повелата. Немаме веќе гледачи, па да, треба да го завршуваме полека овој разговор. Никоја порака, заклучна поента, Весна, делот сега како твојата животна приказна ни кажа. Убаво ќе беше да се слушнат и други примери. Да, убаво ќе беше, но ета. Во некои наредни прилики, можеби. Прво до сите институции да се засукаат малце и да почнат со работа, затоа што веќе времето одминува и за нас 14 години се кај нас поминати, во тие 14 години ништо не се помрднало. Најпрво они, порака до сите, до целата јавност, кога ќе видат дете со аутизам или со било каква попреченост, нека го погалат. Да му дадат љубов. Да, да му дадат љубов, а не да го гледаат со изострени погледи. И дека не е само 2 април до сите што прават манифестации. 2 април не е светски ден на аутизмот или светски ден на другите попречености. За нас 365 дена е борбата со аутизмот. Господја Весна Андриева, нас ни беше исклучително драго што ви имавме во отвореното студио 1 да поразговараме малку околу овие проблематики, се она што е важно, што ве тангира. Се надеваме дека конечно нешто го споменавме ќе има повеќе слух, но и реализација од институциите во овој однос. Се надевам. Да, и секако на главно што е и го споменавме дека можеби за некое време веќе нанапред ќе може и со Кристијан да ни гостувате да во студио. Ви благодарам и вас. Да, и секоја чест за храброста во секој случај. Така, почитувани, како што спомена и Владко Чалски, очекувавме дека можеби ќе има некои ваши коментари со ставови, меѓутоа добро, ние сме секогаш отворени, остануваме да третираме различни теми, секако што се важно, особено од општествениот аспект. Со мене и со колегата Чалски се гледате повторно во петок во отвореното студио 1, а за кратко стартува забавниот дел на 1 ТВ со возење со Вучиќ. Пријатно.